Може би здравјето и не е сено без здравјето, за сите се ќе биде ништо. Ова е новото издание на Медика Инфо Плюс. Ви поканувам и во наредниот временски интервал да одвоите време, посветувајќи се на најважниот сегментот на нашето постоење, се разбира нашата здравствена состојба. Дали доволно се грижиме за оптималното задржување на нашиот здравствен статус, а за сето она што може би на моменти представува прекин во оптималното работење на нашиот организам, тука се стручните соодветни инстанции со кои што разговараме повремено во Медика Инфо Плюс на различни од различни области и упатуваме за сите оние кои што може би наоѓаат конкретни одговори и насоки преку разговорите со нашите гости. За денеска одбравме на вистина интересна тема, актуелна тема, но за жал болест која што има се поголем прогресивен тек и секако она што загрижува е смртниот исход од ракот на дојка. Што представува и кои се симптомите кои што се карактеристични за ракот на дојка, да слушнеме од прилогот за почеток. Симптоми и знаци на рак на дојка. Ракот на дојката во својот почетен ран стадиум е обично асимптоматски. Пациентката обично при само преглед или случајно забележува безболна тврдина во пределот на дојката. Подоцна симптомите и знаците на болеста зависат од локалниот раст на туморот, од неговото ширење во локалните структури и ткива, како и од локализацијата на дистантните метастази. Затоа разликуваме локални симптоми, регионални симптоми, системски симптоми. Локални симптоми се манифестираат поради присуството на тумор во дојката и тоа палпабилна безболна тврдина, јазол, болно осетлива тврдина, вовлекување на кожата на туморот, вовлекување на брадавката, црвенило на кожата, раничка ерозија на брадавката, секреција од брадавката која може да биде сериозна, гнојна, млечна и крвава, фиксираност на дојката за подлогата за градниот мускул, деформација на дојката. Регионални симптоми се должат на ширење на карциномот во регионалните лимфни јазли. Најчесто со метастази се зафатени лимфните јазли во пазувата и при тоа може да се јави безболен тумефакт во пазувата, болно осетлив тумефакт во пазувата, болна осетливост, отрпнатост или оток на раката поради тумор во пазувата. Системски симптоми се манифестираат поради присуство на далечни метастази во телото и зависат од нивната локализација. Во системски симптоми се вбројуваат обшта слабост и малаксалост, гадење, повраќање, невролошки испади, болка во коските, отежнато дишење, гушење, појава на жолтица, отоци и друго. Слушнавте, значи, од самиот прилог во денешната Медика Инфо Плюс, дека тема на нашето, на нашиот разговор со мојот денешен гостин во денешната Медика Инфо Плюс ќе биде разговорот на тема рак на дојка. Со таа цел во моето студио, особено задоволство, го имам доктор Златко Лазаревски, хирург при ЈЗО Обшта болница во Струга. Докторе, добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Благодарам за чест и поканата што ме поканите да учествувам во оваа емисија. И исто така ги поздравам и сите гледачи на регионалната ТВМ. Одбравме, значи, една интересна тема која што, како што кажавме, за жал има дури пандемски размери на светско ниво. Исходот е, како што добро знаеме, значи, смртни последици може да има исходот од прогресивниот тек на ракот на дојка. Едно специфично заболување кое што има може би не агресивен, меѓутоа инвазивен тек на прогредирање на, на самата болест. Би објаснали ни самиот тек на разговор. Се со цел, значи, денешниот разговор би го насочили во насока како едно упатство до пациентите да упатиме на тоа што представува, не да алармираме и да заплашуваме, туку информативно да делуваме во смисол како да биде препознаен ракот на дојка, која е симптоматологијата која што го прати и се разбира на крај на кој начин може да се делува и превенира во одредени случаи. Иако е најчесто малигно заболување кај жените, би кажале за почеток дека и машката популација може би ќе биде заинтригирана од нашиот разговор, сепак не се исклучи. Човековото тело е составено од различни клетки, од кои што се составени ткивата и органите. Клетките
од своја страна се множат со делби и на тој начин го ги овозможуваат функционирањето на организмот. Е сега клетката на делбата на клетките е правилен процес и контролиран процес. Во случај кога делбата на клетките станува неправилна, тогаш се формираат абнормални клетки и тие клетки од своја страна продолжуваат неправилно да се делат и формираат други абнормални клетки кои ги нарекуваме тумори. Туморите од своја страна се делат на бенигни. Значи тоа се група на клетки кои неправилно се делат, меѓутоа не се агресивни и не даваат метастази. И малигни тумори, тоа се јавуваат како резултат на неправилни, односно хаотични делби на клетките и притоа се агресивни, односно ја напаѓаат околината и исто така имаат способност преку нивните и крвните садови да се гнездат, да се расшират во околните ткива и органи и таму да продолжат да се делат неправилно и на тој начин формираат метастази. И на тој начин тие го загрозуваат животот на пациентот. Најчесто метастазите се јавуваат во регионалните лимфни јазли, потоа во црниот џигер, во белите дробови, коските, мозокот и така натака. Е сега, секој злочуден тумор или малигнен тумор се развива, има место од каде потекнува, од клетки од кои што потекнува. Така и ракот на дојката потекнува од клетките на дојката, поточно потекнува од клетките на епителот на млечните каналчиња, така наречени дуктуси. Ракот на дојката е доста чест, некаде се спомнува дека секоја осма жена заболува од рак на дојка, значи процентуално тоа би било некаде околу 13,4%. По смртноста го завзема третото место, кај по старата зборуваме популација на заболени жени, тоа после смртноста на кардиоваскуларните заболувања и од цереброваскуларните заболувања. Додека кај помладата животна популација, најмногу жени умираат од карцинома на дојката, од 35-та до 40-та. Причина за смртност кај жените, кои се од 30-та до 45-та година и така натаму. Спомнавме дека карциномот на дојка се јавува и кај мажите, не се поштедени мажите. Меѓутоа, процентуално кај нив се јавува многу поредко, во 1%. Случаеви, меѓутоа затоа е па текот и прогнозата се полоши кај мажите, значи туморите се помалигни. Така. Она што би требало да не загрижува и да алармира е состојбата секако докторе кај нас, значи сигурно имате информација каква е состојбата кај нас, а вие како хирург при секојдневното оперирање, значи сте имале случаеви, еве на пример да кажеме колку случаеви сте имале годинава од почеток. Знаете, вака, во последни, да кажам, пред десетина, може би 15 години, на нашето, ќе зборувам за искуството на нашето одделение, значи сме имали годишно по 10-15 случаеви. Во последниве неколку години, веќе, бројот на жени кои шо бараат помош кај нас, значи доаѓаат за оперативно лекување, е многу поголем. Да кажам, три пати поголем, некаде 40 до 50 жени се јавуваат годишно, зборувам за нашето одделение. Во оваа година, само за овие 3-3,5 месеци веќе, на нашето одделение се оперирани некаде околу 17 случаеви со карцином на дојка. Што е голем, што е голем број. Так. Не знам како ќе завршиме годината, меѓутоа. Да се надеваме така, дека со помала бројка. Да. Иако како кај повеќето видови на карциноми, доктор Лазаревски, значи причините не се познати и кај ракот на дојка, меѓутоа сепак постојат одредени категории кои што се поподложни или би рекле одредени категории на пациенти кои што носат пациент, поголем да. Фактор на ризик за појава на рак на дојка. Кои се тие? Како кај и кај други болести, така и овде, кај причините не се најсигурни кои се причините за заболувањето, не знаеме, меѓутоа се обвинуваат некои причини, например, тоа генетските фактори, ќе кажеме дека се предпоставува дека мутацијата на гените, односно промената во распоредот на гените, и тоа се спомнуваат некои гени BRCA1, BRCA2,
се обвинуваат како причина за почеток на малигната болест, меѓутоа мораме да кажеме дека само една мутација не доведува до такво заболување, туку потребни се 6-7 последователни мутации на тие гени па за да се појави малигното заболување. Исто така се спомнуваат некои надворешни фактори како хемиски агенци, се спомнуваат како влијание на некои ионизирачки зрачења и така натака, биолошки, некои дејството на некои вируси, психолошки фактори, на пример стресот и така натака. Е сега познати се и состојби кои се ги нарекуваме состојби со зголемен ризик за појава на заболувањето. Не значи дека секој кој што ќе се најде во оваа група е подложен на заболувањето, но и тоа секако, тоа се состојби со зголемен ризик за појава на заболувањето. Ти кажеме дека карциномот на дојка се јавува почесто кај жени кои што во фамилијата имаат веќе некоја позитивна фамилијална анамнеза, значи мајка, сестра и така натака. Потоа почесто се јавува кај жени кои што покасно првата бременост им е во покасна фаза. Потоа кои што не раѓале, жени кои што не раѓале, жени кои што не доеле, жени кои што ја добиле првата менструација или менархата во пораната животна возраст, или кај жени па кои влегуваат во постменопаузата во покасна возраст, после 50 години, се се тоа ризични групи. Жени кои употребувале контрацептивни средства, хемиски контрацептивни средства, потоа кои употребувале хормони во постменопаузата, има широк спектар на фактори, на состојби кои што се ризични за да доведат до тоа. Бојазноста, пушењето и така натака се спомнуваат како веројатни фактори, така, како што кажавме. Докторе, ракот најчесто се јавува нели во поголем број случаи само на едната дојка, меѓутоа не се исклучува веројатно статистички, тоа некоја статистика покажува дека во 6% од случаите може да се појави истовремено и на двете дојки. Ракот на дојката точно е дека се појавува најчесто на едната дојка и тоа вака процентуално повеќе се спомнува дека се појавува во левата дојка, отколку кај десната процентуална, со мал процент. Е сега, за да се јави истовремено, рак се јави истовремено и во двете дојки. Тоа е во 1% од случаевите и е доста редко. Сме имале тако случај на нашето деление. А во 6%, како што спомнавте, додатно се јавува значи, рак на другата дојка. И тоа најчесто е тоа кај лобуларните типови на карциноми, почесто се јавуваат, и кај типови кои што примарниот тумор има негативни хормонски рецептори, така натаму. И тоа во 6% знае да се јави додатно или накнадно во другата дојка. Меѓутоа, она што загрижува докторе е што пациентките најчесто доцна се јавуваат на лекар, односно, откако ќе забележат некоја физичка забележива појава во смисол на јазолче во пределот на градата, а добро познато е дека за да се појави, да речеме, едно туморче во големина од 1 сантиметар, можно е да помине дури повеќе од 6 до 7 години, што е веќе долг период и веќе прогресија на самата болест. Точно е. Испитувањето докажале дека од почетокот на првите неправилни делби, значи од почетокот на малигното заболување, се додека тоа чворче не достигне големина, за да достигне големина од 1 сантиметар во диаметар и да стане, значи, достапно да може жената да го примети или докторот, значи, потребно е најмалку 5 години да поминат, за да тоа од првата неправилна дојка, значи, од првата неправилна делба, се додека нарасне до јазолче со диаметар од 1 сантиметар, најмалку 5 години. Меѓутоа би кажале се, кои се па симптомите, односно симптоматологијата која што ја прати оваа појава и според која што пред да стане клинички забележив ракот на дојка би можел да биде детектиран од страна на самата пациентка? Симптомите, најчест симптом, го спомнавме веќе, тоа е појава на еден јазол, безболно јазолче, чворче или грудка, како би ја кажале, во пределна дојка. И тоа се јавува некаде, тоа е отприлика во 66% од случаевите се јавува, значи, тако безболен јазол. Таквото јазолче може да биде и болно,
тоа се јавува во некои 10 до 11% случаи. Потоа други симптоми може да биде исцедок кров, исцедок од брадавката, потоа може да бидат разни промени во формата, големината на дојката, болка во предел на дојката. Рековме исцедок, потоа во влекување, ретракција на брадавката, внатре промена во предел на кожата, така, обично се тие. Али најважен так. И прв е, мислам, во најголем процент е безболно јаголче. Безболно. Да кажеме во подоснежниот наш разговор во вториот блок, доктор Лазаревски, за диагностиката, може би и за так. Третманот, се разбира, тоа е оно да. Што ќе биде интересно за разговор, ќе одмориле тука нашите гледачи, дадовме, значи, доволно увертира за тоа што представува ракот на дојка и кои се системските промени кои што се карактеристични за ова заболување. Ги покануваме нашите гледачи да останат и во продолжение, затоа што денешен гостин е доктор Златко Лазаревски, хирург од ЈЗУ Обштата болница од Струга. Зборуваме за карцином на дојка и се надевам дека ова е доволен предизвик да останете во продолжение во вториот блок од нашиот разговор, а до тогаш одморите се со краткиот прилог кој што доаѓа од нашите генерални спонзори, стоматолошкиот центар доктор Батковски, кој што и овој пат се погрижија да направат отличен осврт на тоа колку е важна и здравствената состојба на нашите заби, а веднаш потоа и прилогот од Биокосмос, продавниците за здрава храна и палитета на производи за ова недела. Останете со нас. Особено ласерите од поновите технологии во стоматологијата се измислени за да останат. Нивната индикација за употреба е многу широка и денес би спомнала една од индикациите на ласерот, односно на програмата за ласерска хирургија. Тоа е сечење на френулум на горна усна, долна усна или френулум на јазик. Направо што значи што е тоа френулум? Тоа е ресичка која што ги ја поврзува горната усна со вестибулумот, односно со непцата, или за долната усна тоа е ресичката која што централна, која што ја поврзува долната усна со непцата, а кај јазикот е она ресичка која што се наоѓа и го поврзува јазикот со дното на устата. Во некои случаи, тоа се открива уште во детска возраст и е важно да се санира, во некои случаи овие ресички се прекуси и предебели, плитко се припоени за непцата и на тој начин ги влечат непцата и може да направат понатаму последици како оголување. Тоа е цело време влечата, постаната влеча може да направи рецесија на непцата, како што викаме ние, тоа е, значи, оголување на корените на забите. Исто така може да се забележи кај децата една диастема, раздвоеност помеѓу централните инцизиви, помеѓу двете единици, и најчесто е заради тој предебел и превисоко припоен френулум, кој што цело време ги држи забите раздвоено. Вие може и да го третирате детето, да го несете на стоматолог и да се санира таа диастема, раздвоеност и неправилна поставеност на забите со ортодонско помагало, меѓутоа доколку овој предходен проблем кој што го спомнав не се санира, тогаш можни се рецидиви, значи повторно раздвојување на забите. Во предходниве десетина години од кога се воведени ласерите, третманот на ваквите случаи е многу поедноставен, затоа што ласерската хирургија гарантира безболност во работа, безбедност, брза работа, комфорна за пациентот. И интересно е што во моментот на сечење ние добиваме на некој начин залепување на самата рана, залепување на крвните садови и изостанува на тој начин крварењето.
Исто така, пост оперативниот период на рехабилитација е многу брз, детето може уште истиот ден да функционира нормално, да се храни нормално со потечна ладна храна. Анестезија се користи минимално, колку да го елиминираме чувството на топлина која што ја создава ласерот. И ова е еден начин да се овој третман всушност се прави пред ортодонските третмани и на тој начин ја гарантираме успешноста на самиот третман. Што се однесува на френулумот на јазик, како може да го забележиме и дали е потребно да се санира или може да, доколку пациентот функционира, има нормален говор, може би нормален говор, нормално хранење, може и да се изостави овој третман, меѓутоа во консултација и во соработка со логопед, многу често се случува да децата кои што имаат ваква кратка ресичка имаат и говорни проблеми, па во соработка со логопед и по препорака ги праќа децата тука кај нас да тоа наедноставно го санираме. Всушност тука јазикот е со намалена подвижност, по сечењето на оваа ресичка јазикот ја враќа својата мобилност, подвижност и нормално со вежби понатаму детето може да има успешен и логопедски третман. Поздрав до гледачите на Даваме телевизија и сите оние кои што го гледат најновото издание на емисијата Инфомедика Плюс со колешката Елена Трајковска. Се јавуваме од светот на здравата храна, од продавницата на Биокосмос и во ова издание на Инфомедика Плюс ќе поднаучиме уште за една група на производи кои што во Биокосмос можете да ги најдете, да ни доаѓаат исто така од далечниот исток, поголемиот број беремодни. Станува збор за алгите, меѓутоа Христина повеќе ќе ни каже. Прво ви посакам добро дојде во најновото издание на Инфомедика Плюс емисијата. Како што кажав, ќе зборуваме за алги, па повеќе. Добре ве најдобро емисијава, иначе да ги поздравам гледачите кои редовно не следат. Денеска ќе зборуваме нешто малку за алгите кои се помалце познати и нормално и самите муштери барат повеќе објаснување и повеќе да се едуцираат во однос на тоа што се одржат, за што се наменети, за што помагаат и како нормално се употребуваат, пошто кај нас тоа е малце помалце познато. Ќе почнам први накратко да кажам воопшто за сите алги дека се наменети како за подобро варење на храната, значи сите имаат тој некако функција да го забрзат метаболизмот или да помагаат во варењето на храната, нарочито во мешункасти плодови, односно кога се спремаат такви работи и добро е да се додаваат во грашак и така натака кои нормално сакаат подпомагање за варење на храната. Алгите можат да се претежно исто се конзумираат, односно они што се како во листови алги, тие треба еден сат да одстојат минимум за да нормално падне она што на нив како скроп се останува. Да, еден сат се оставаат во вода, потоа се варат со нормално со самото јадење или воопшто ако се прави само од алги чорба. Ќе почнам од најбараната, односно први најбарана алга беше комбо алгата во нашиот дуќан, од едноставна причина што е можда и најбогата со јод, а и нормално со минерали кои се потребни за намалување на крвниот притисок. Комбо алгата е доста богата со јод, односно има најмногу јод од останатите алги. Има 250 милиграми во 100 грама алга. Така да, кога најчесто се напоменува дека кога ќе се користи комбо алгата, дека треба да се внимава што друго со јод се конзумира. Да. Иначе комбо алгата ги има магнезиумот, фосфорот, јодот и калиумот кои се минерали потребни за намалување на крвниот притисок и за оние кои ми е потребна, имаат потреба од тоа, е добро да конзумираат.
Потоа исто така на мене, така како за намалување на крвниот притисок, ми е и норијалгата. Норијалгата ги вади течностите од организмот и е, токму заради тоа е добра за таа намена и е позната по тоа што се прави суши од неза, односно тие се подготвени како ленти во самата паковка. Ставате риба и... Да, да. И се може ти само со ориз и со зеленчук, не мора да има риба. Меѓутоа, оригиналот ако се прави суши е со сирова риба, ориз и зеленчук, по желба. И нори алгата е интересна со тоа што е богата исто со јод, меѓутоа не е како комбо алгата, има негде 5 милиграма во 100 грама. Вакаме е доста интересна алга. Вакамето е исто како лента, како стапчина. Вакамето е добра за диабетичари, многу малце ја знаат за таа работа, а користа доста ја конзумираат за намалување на телесна тежина, односно за слабење. Вакамето може да се конзумира исто нормално како во ленти се кисни па се сече, ама има на крајоите како рабови, тие се треба да се отстранат. Нормално ми муштерите кога ги купуваат овој производи така, даваме повеќе да како поточно треба да се конзумираат. Вакамето исто така добро реков за диабетичари затоа што има одреден пигмент кој го стимулира лачењето на инсулин. И затоа се наменува односно во другиве земји претежно за тоа е намената, меѓутоа кај нас претежно за регулирање на шеќер. Да, а кај нас претежно се бара за тежина, намалување така на тежина. Потоа тука е раме алгата. Раме алгата и хиџики алгата се како треви, односно се конзумираат како прстофат, се става прстофат во одредено варево. Тие се исто така богати со јод, меѓутоа за хиџики алги тоа е карактеристично тоа што има доста Б витамини во себе, освен другиве минерали што ги имаат и другиве алги, и е доста наменета добро делува за нервниот систем, за подобрување на нервниот систем. Исто така е за остеопороза, го има и калциумот за тоа што во незе, а рамето пак и го има калциумот најмногу од сиве алги. Дури 7 грама од раме алгава може да надомести 50% потребниот калциум во организмов. Така да, оние што имаат проблем со калциум, може слободно да ја користат. За остеопороза едно, идеално би било. Да, и се додава само прстофат во јадењата и лесна е за употреба, не е некоја сложена, нема сложена намена. Потоа интересна е кантен алгата, ќе продолжам за кантенот, односно агар-агар. Тоа е всушност преработена алга, не е чиста алга која е една алга, него од повеќе алги се добива од ѕидот на црвената алга, така наречена, и при варење се извава тој еден како желатин и се користи токму за намена за желирање, односно замена за говецкиот желатин кој е од животинско потекло, ова го имаме од растително потекло и нормално богато со минерали. Кантенот е доста добар затоа што има најмногу магнезиум и е поволен за оние кои имаат, односно сите имаме потреба од магнезиум, меѓутоа најчесто за луѓе кои имаат проблеми со зглобови, со мускули, со грчеви. Е, на мене тоа ова малаксалос. Малаксалос, сега во пролетва идеално би да, било тоа. Да, а исто така му дава добар вкус на самото јадење во кое се додава. И е добра како можност да се желатира во однос на тоа што не може да, оно што не може да користи говецки желатин. Потоа тука имаме многу интересен лотосов корен, кој доста луѓе малце го знаат. Лотосовиот корен е први многу добар на изглед. Изгледат како прстени, освен тоа што се добри за исхрана, односно се богати со минерали и витамини, има добар изглед и како декорација во одредена салата се вистина совршени. Лотосовиот корен е доста наменет кај нас, односно го советуваме при голема кашлица, при настинка, односно кога имаме таложење на слуз во белите дробови. Да, тоа како белион слез. Да, и го исварла доста брзо. Се вари чај во тој случај и се пие чајот како нормално како другиот чај и се помага дишните бронхиалните канали и така натак. Лотосовиот корен има многу интересно, има 13% незаситен, односно прости шекери, кои дава доста енергија. Исто така и во тој случај може да се користи, односно во сето тоа што ќе се додава му давате, односно имате поголема, добивате поголема енергија. Она што не е како алга, ќе продолжам и за умебошето паста. Така. Умебоше е слива која ја има во Јапонија.
и се добива со помош на одреден лист кој е од вид на дрво, да речам, или не дрво, него е како грмушка, како растение, трева, растение, да. Има доста добар црвен пигмент. Иначе сливата не е црвена, него се добива бојата од тој од тоа растение. Е, са умебошето е доста делотворна во однос на проблеми со желудник, проблеми со бактерии во желудник и е наменета и како и е наменета за оние луѓе кои нормално не можат, желудникот не му ја вари доволно така, храната. Облеснува да, во работење на храна и хеликобактерија кои има. Да, да, значи те таа совршена за отстранување и бактерии и вируси во организмот, да. Доста е популярна и како толку делува дури во ќе дојде до труење од одредена храна, со умебоше вода, детокс му прави, односно ги чисти токсините. Е, сега умебоше сливата може да се најде како слива и како паста, овде во Биокосмос. Како слива се користи од насаба или наутро поена слива, а како паста може да се додава и во јадење како сос, а може и поено половина лажичи наутро да се конзумира за ако имаат проблем со некаква си бактерија. Е, сега, интересно е тука што таа е правена по традиционален јапонски начин и се прави со овај помош на овај листов кој му дава црвен пигмент, а исто со морска нерафинирана сол. Е, сега, оваа слива стои со години во... Значи, во, со ферментација, да, со ферментација, за да се добие за да паста. Се добие и е добра, значи, добро сработена на традиционален, без никакви додатоци и може да се користи нормално кај и постари лица, и кај помлади, така да е доста интересно за оние кои не знаат да го конзумираат ова. Так. Христина, ти благодарам. Ете, почитувани гледачи, поднаучивме уште нешто од она што ни доаѓа од далечниот исток, кое што можете тука да го најдете во продавницата на Биокосмос и се она што морињата знаат да дадат. Останете вие со ТВМ телевизија и со Медика Инфо Плюс емисијата и колешката Ирена Трајковска, ќе се видиме во следното издание со нови информации за нови производи тука од Биокосмос. Се враќаме повторно во нашето студио да го продолжиме разговорот со нашиот денешен гостин, доктор Златко Лазаровски, хирург. Доктор, зборуваме за ракот на дојка, значи ги објаснавме оние почетни информации кои што беа потребни за нашиот телевизиски аудиториум и стигнавме до диагностиката, која што во овој сегмент може би најбитен е самопрегледот, нели, кој што би го направила самата пациентка и отприлика би објаснале покрај самопрегледот кои и други диагностички методи и мерки се користат, дали тоа зависи према самата возраст на пациентката, ни стојат на располагање на ова подневје и кога би требало да се направат во кој период? Така, во последно време обрнуваме големо внимание на тоа, на самопрегледот, односно да ги едуцираме пациентките да сами си ги, си ги прегледуваат своите гради. Тоа е дори во превентивниот дел. Да, суштината на самопрегледот е да самата пациентка ја запознае својата дојка, ја запознае фактички структурата на својата дојка, така да со бројни напипувања, со бројни претраги, например, ги побара, ги евидентира сите неравнини на кожата, промени на својата дојка, така да кога ќе се навикне на нејзините нормални промени, ќе може да ги осети и патолошките невообичаените промени, така да тоа би било иницијатива да побара помош од својот лекар и понатамошна евалуација на промената. Значи, целта, рековме, уште еднаш ќе ти повторам, е да пациентката ја запознае својата града. Затоа препорачуваме да само прегледот се прави кај помладите пациенти, значи од 20 години и натака, и ја прегледуваат својата града и пред менструалниот цикл, значи пред да добијат менструација, затоа што градата тогаш во организмот нивото на хормоните е највисоко и градата е тогаш тврда, набуена, дури кај некои пациентки болно осетлива, нели? И тогаш е добро да пациентката ја прегледа својата града за да може да ги примети нормалните физиолошките промени кај градата. Не разбирате? Додека најдобро време за самопрегледот е некаде 7 до 10 ден од добивање на менструацијата, бидејќи во тој период нивото на хормоните во организмот е најмало и самите дојки се спласнати, така да промените се повеќе подостапни,
пациентката може да ги примети и да ги евидентира. Препорачуваме да само прегледот жената го обавува, значи после туширање дека кожата е влажна така и да тоа го обавува во својата бања, да не кажам така. Прво почнува препорачуваме да почне тоа со инспекција, значи да застанеме пред огледало со силно осветлување и да ги напне своите гради, значи со раците на бокови, со раците над главата и да ги спрчи така да ги промени, да ги наблюдува своите гради, за да може да ги примети промените во обликот на градите. Што би требало да бара тука, значи некои тврдини, некои избочувања или чворчиња нерамнини во предел на градата, во предел на пазувата, во предел на предниот дел од вратот и така натака, да примети дали има некој исцедок, дали има некоја промена во бојата на кожата и така натака. Освен, значи, што спомнавме инспекција, жената е должна да си направи и преглед на градите, и тоа прегледо, значи, да го обавува со десната рака, левата града да ја прегледува и обратно. Прегледот треба да го обавува во стоечка состојба, со спуштена рака, со дигната рака, значи и со спуштена и со дигната, во седечка и во легната положба, така да буквално со кожата на првите прсти, значи нормално ја гали површината на градата, прво водоравно, потоа исправена нормално и со кружни покрети, значи околу градата, како би ги приметила неправилностите, дали има некој чворче внатре, дали има некоја промена на кожата, некоја болна осетливост и така натре. На крај е дури должна и да ја притисне брадавката, да види дали има исцедок некој, дали има болка и така натре. Во тоа се состои фактички само прегледот. Младата жена е должна да тоа го прави, рецимо, 7-ми до 10-тиот ден. Односно, жената која што се наоѓа во нормален герминативен период, односно, добива нормална менструација и така натаму, 7 до 10 ден. Жените кои што се наоѓаат во менопауза, би било добро да тоа го обавуваат во еден, рецимо, ист термин секој месец и така натака, така да мислам, штом ќе приметат некоја промена во предел на градите, би се да се јават кај својот лекар и да понатака се направи евалуација. Значи, колка временски период, доктор, е доволно да се прави тој само преглед? Али... Рековме, еднаш месечно. Еднаш месечно. 7 до 10 ден. Так, значи, секој месец. И жената што е во менопауза, буквално да го запазува во суштина, ако е на 10, нека биде 8 до 10 и така так. Во месец. Во некој вообичаен период кој што би се повторувал еднаш месечно, да, како што кажа. Да. Ултразвучната мамографија, доктор, е неинвазивен метод кој што се користи како скрининг метода за откривање на рак на дојка. Чинам дека е задолжителна после одредена старост на пациентките како метода, да, така? Да, шо пациентката примети нешто, па и не мора да примети. Може да се јави кај својот доктор, кажу, како скрининг метода, да се појави, да се јави кај својот доктор кој ќе предложи да се направи ултразвук. Значи, ехотомографијата е работи врз принцип на ултразвук. Денеска во сите наши центри постојат ехо апарати и мислам диагностичарите си ја знаат својата работа, така да методата не е инвазивна, не е штетна, не е скапа, да кажем, и така натака, така достапна на секој и се препорачува да тоа го прават. Посебно младите жени, кај кои шо градите е најзастапено жлезденото ткиво. Нели, кај повозрасните веќе тоа се заменува, атрофира, доаѓа масно ткиво и така. Токму и заради структурата на градите на младите девојки се практикува, да, значи ултразвукот, така. Кај повозрасните мамографијата. Што добиваме како податок, докторе, после оваа диагностичка процедура? Што се открива со мамографија? Мамографијата ни е рентгенолошка метода, значи се со користење на X-раци. И таа е суверена метода во однос на откривање на ракот на дојката. Значи, со тоа испитување го пратиме строежот на клетките, значи ако се евидентира неправилен строеж, значи на клетки, истото тоа си има знаци, значи со висок ризик на малигнитет и така натака. Тоа го знаат рентгенолозите и они секоја промена при мамографскиот преглед, значи ја класифицираат по
бират, тоа е класификација некоја при која од 0 до 2 се бенигни промените, тројка е веројатно бенигна, бират 4 е веќе суспектна, бират 5 е високо суспектна и бират 6 веќе е карцинома, односно ракна дојка. Понатака секоја сумнителна забележена значи промена треба да се верифицира со цитопункција. На кој начин се прави цитопункцијата? Така, сега, испуштивме да кажеме за мамографијата. Светската организација препорачува да секоја жена некаде околу 40-та година си направи еден основен мамограм. А додека од 40-та до 49-та година, значи се прави еднаш на 2 години, жените кои што спаѓаат во повисока ризична група може да ја прават мамографијата секоја година, а над 50-та година, значи секоја година се препорачува да се повторува мамографијата поради откривање и така натака. Посебно кај жените кои што имаат повисок спаѓаат во ризичните групи, да. Они можат и на 6 месеци со контролен преглед, со физикален преглед од доктора, значи да се повторува тоа, како би рано би се открило нешто. Веќе достапни ли се доктори, имаме мамограф, значи така, во Плицката болница имаме... И во Плицката, и во Струшката, Вешчани, болница, така, и дисциплинирани се пациентките, се надевам дека на време, значи се грижат. Така. Так. Следната етапа сега, значи, која ќе мамографски добиеме некоја сумнителна грудка или јазо, е функционалната биопсија или со која би ја утврдиле значи хистолошката верификација на тумора. Спомнете цитопункција, значи разликуваме цитолошка, кажете го анализа, тоа е анализа на клетки. И таа анализа најчесто се прави на секретот кој што се лачи од брадавката или од промивка на млечните каналчиња или со пункција со тенка игла, на циста и така натаму. Значи се прави, кажете го, анализа на клетки. Хистолошката анализа значи анализа на ткиво. И тогаш пункцијата се изведува со тенка игла, така наречена Вин Силверманова игла, која што вади цилиндар на ткиво. Значи, таа функција се изведува, ја вршат значи патолозите и таа функција се изведува под ултразвук, значи се води со ултразвук, се верифицира каде е промената, која промена сакаме да ја пунктираме, се пунктира како би се избегнале грешките и потоа се прави анализата хистолошка и следна биопсија е кор биопсија, тоа е биопсија со пошилка игла. И на крај отворената хирушка биопсија, значи кога отвараме да ја извадиме промените и ја пратиме на испитување. И сега хистолошката анализа, патохистолошката анализа ми е со патохистолошката анализа се добиваат точните податоци за големината и биологијата, односно видот на туморот и тоа ни е доста важно и неопходно ни е за да можеме да го усмериме начинот, значи на лекување. А во некој случај, значи, не е важно и за прогнозата, значи, на... Така, токму тоа следно сакам да ви прашам, значи, за прогнози или лекување на ракот на дојка, освен хистопатолошката слика, колку е важен и клиничкиот степен на проширеност на туморот и се разбира неговата квалификација, затоа што, класификација се извинувам, затоа што кажавме дека постојат повеќе видови. Така, разликуваме хистолошки, значи, два типа. Еден е дукталниот тип, кој што се јава во 80% случаеви и потекнуваат поголемите од епителот на поголемите млечни каналчиња и другиот е лобуларниот кој што се јава од поситните од епителот на поситните изводни млечни каналчиња и тој се јава некаде во 20% и разликуваме нели по типот тоа се агресивни типови и другите кои што се инситу кои што се фати значи во рана фаза. Така, значи, колку е важен и клиничкиот степен на проширеност на туморот, како што кажавме, во зависност од неговата класификација? Клиничкиот степен е важен и разликуваме значи, повеќе класификации на клинички стадиуми, стадиуми на болеста, да кажам така, од 0 до 4 стадиум. Тоа е во зависност од зафатеността, значи, од големината на
на јазовот на туморот од неговата агресивност, односно зафатеност на околината, потоа зафатеността на лимфните јазли и така натаму. Значи имаме стадиуми и подстадиуми. Значи 1А, 1Б, 2, 2Б и така натаму, се до четвртиот стадиум каде што се зафатени големи тумори над 5 см проширен во околината, кои ги зафаќа и лимфните јазли и има оддалечени метастази и нормално. Што е повисок стадиум, дека прогнозата е, да кажем, по-лоша. Најдобро е кога е во почетниот стадиум. Да, так, да се открие на времено. Да. Така. Така. Или воопшто да не иде до појава. Или воопшто да не иде. Лекувањето, доктор Лазаревски, се прецизира, значи, финално, врз основа на збир од сите параметри, испитување кои што предходно се права, дел од нив ги напоменавме, би ги сумирале сега тука во една група. Врз основа на што се темели понатамошниот тек на лекување на веќе диагностициран рак на дојка? Спомнавме дека раното откривање на карциномот и раното лекување ни дава најдобри прогнози. Да ги сумираме работите. Значи, само прегледот, така, штом пациентката ќе примете сумнителна промена, да се јави кај својот лекар, кој што ќе направи физикален преглед и кој што ќе упати на понатамошна евалуација, значи, ни следува ултразвукот, потоа ни следува мамографски, да ја докажеме промената. И ако таа промена не е сумнителна, тогаш правиме функционална биопсија. Со резултатите кои што ги добиваме од функционалната биопсија, веќе се одлучуваме како и на кој начин да го започнеме лекувањето. Лекувањето кај сите тие промени е хирушко. Значи, првата етапа, првиот степен на лекувањето е хирушко. Значи, разликуваме и системско лекување, значи, локално со зрачење и така натака, али првиот степен на лекувањето е хирушко. Сите тие промени се подложни, значи започнуваме со хирошко лекување, сите ги лекуваме со хирурзи. Така, кои пациенти, дали постои одредена категорија која што упатува на тоа, кои пациентки се упатуваат на хирушка интервенција, тоа е веќе спомнавме дека што ми имаме сумнителна, што ми имаме сумнителна промена, тогаш пациентките доаѓаат и ние препорачуваме да хирушко лекување. Препорачуваме хирушко лекување и кај промени кои што се од бенигна природа, пример фиброден омот и така натаму, и тоа може малигно да алтерира, затоа сакаме да го извадиме, така ли? Тоа па ќе случи самата процедура отстранување на промената. Додека кај малигните заболувања, тогаш хирушкото лекување е малце по комплицирано. Тоа ни користиме неколку модифицирани хирушки интервенции, почнувајќи од поштедна, тогаш се вади промената, квадрантектомија, што кажуваме, значи се вади делот, местото каде што е туморот со неговата околина и се чистат лимфните јазли, тоа е квадрантектомија, и најчесто модифицираната, значи целосна мастектомија, се вади целата дојка со лимфните јазли во афицираната пазух на јама. Така. Лево или десно, така. Понатамошниот веќе тек на процесот на лекување е дека пациентките се упатуваат на хемотерапија, хормонална терапија и радиација во зависност од понатака, значи штом ти ги оперираме пациентките, ние потребни се 2-3 недели да они се рехабилитираат, да се опораваат, значи да сватат дека треба нивното лекување да продолжи понатака и ги упатуваме на Институт за радиотерапија и онкологија. И таму, према биологијата на туморот, видот на туморот, степенот, кој стадиум е и така натака, се препорачува со одветна терапија. Значи, разликуваме, тоа е системска веќе терапија, значи со хемотерапија, се почнува со комбинација на неколку цитостатици и обично ги дават онколозите во 6 месечни терапија, да кажем, и така натака. Кога ја земаме биопсијата, морам да се навратам на назад, бараме имунохистохемиска анализа на туморот и на ткивото, значи за позитивност и негативност на хормонски рецептори на туморот и на HER2 рецептори, тоа се биолошки рецептори. Тоа ни е важно, зашо прогностички ми е важно. Значи, ако туморот има позитивни хормонални рецептори,
позитивни рецептори за естроген и прогестерон, тогаш неговата прогноза е по-поволна, односно реагира на хормонската терапия. Хормонската терапия е вториот тип на систем. Значи, кај пациентите даваме, се дава во тек од 5 години пијат таблетки тамоксифен, тоа е хормонска терапија, и оние што се хормонски позитивни, значи делува подолгорочно. Значи, и трет тип, понов тип на терапија е биолошката, тоа е веќе со овие хомогенизирани, хуманизирани антитела, тоа е херцептина. Кога, докторе, можеме да кажеме дека една пациентка е конечно излекувана? После колка временски период, ето би рекле, од првото забележување на промената? За другите маригни заболувања, нели, кажуваме, после 5-годишно преживување, дека сметаме дека пациентката е излечена. И тоа, секако треба да се наштреки, да си водат постојано. Постојано, значи, контроли и да доаѓат на лекар и сами да си водат сметки. Апсолутно, да сумирам и на самиот крај од нашиот денешен разговор, дека со редовна самоконтрола, редовни прегледи, навремена диагностика, може да се допринесе до ефикасен третман и намалување од смртност од рак на дојка како последица од ова заболување, за жал. Тоа е она што радува и факт кој што може би со редовна дисциплинираност на самите пациентки, предострожност, навремена грижа и апсолутна посветеност од лекарскиот тим би можела да биде и надмината успешно оваа промена. Да, не само тоа, не само да ја намалиме смртност, него и да го подобриме и квалитетот на животот на оперираната жена. Нели, оној инвалидитет што го нанесуваме со отстранување на дојката, се коригира, постојат, нели, протези, вештачки кои што ги користат жените, а во последниве години во светот веќе на големо се работат и работи со самото отстранување, со самото отстранување на туморот или на дојката, веќе се прават интервенции за да се постави вештачка со имплантант, например, протеза, или се користи мускулот од телото, например, до колената, од пекторалисот или од латисимус, така, за да се направи... Како што кажете, се подобри квалитетот на живот на самото пациент. Да се подобри квалитетот на да пациентката не се чувствува дека е хендикепирана, односно, не разбирате, да е полна со елан и така, да, што позитивно размислува и позитивно ќе оди прогнозата на заболување. Имавме продуктивен и убав разговор денеска, доктори, осврнувајќи се значи на спецификата на ова заболување карцином на дојка. Се надевам дека следниот пат кога ќе ви имаме за гостин во нашата Медика Инфо Плюс, ке зборуваме значи за една позитивна статистика која што има надолен пат и не толку голем број на случаи, како што кажавте, година во 17, за жал, во Струшката болница. Да, така. Да се надеваме дека сите овие апели кои што ги упатуваат и голем број на здружение и ние како медиумска телевизија, ке упатат на сериозноста на ова заболување и на важноста колку пациентките треба да се грижат за нивната здравствена состојба. Овој пат може би повеќе за жените зборуваме, но самиот крај кажавме дека не се исклучени и мажите. Так. Благодарам уште една за вашето учество. Тоа беше се, драги мои, од денешниот разговор. Особено задоволство со мојот одличен соговорник, господинот Златко Лазаревски, хирург при ЈЗУ Обштата болница од Струга. Зборувавме за карцином на дојка. Сепак, нека не представува и наш разговор како може би предизвик за страф и паника кај телевизискиот аудиториум кој што беше денеска верен на нашата Медика Инфо Плюс, туку како информативна содржина која што ќе упати на важноста на сегментот наречен здравје, затоа што може би здравјето и не е се, но без здравјето се ќе биде ништо. Веруваме, го почитуваме и затоа се разбира го негуваме. Секој добро и пријатна вечер до следното издание на Медика Инфо Плюс.